две работи. Прво поднесовме барање за точка на дневен ред, која што е поднесена во редовен термин и која што од ваша страна е одбиена како материјалот да е неуреден. Односно, точката на дневен ред беше разрешување на министер, одлука за разрешување на министерот за здравство и одлука за разрешување на заменик министерот за здравство согласно нивните оставки како носители на јавни функции, за да не се повторам со членовите од деловникот и од уставот, врз основа на тие кои што ги спомнав. Вие истите не ги ставивте на гласање и материјалот е одбиен како неуреден од денешнава седница. Второ, побарав еден час пауза, за да може владата, оставките кои што тврдат дека се депонирани во влада, да ги достават за собрание, како би можела да почне постапката во собрание. Немаме информација, побарав информација и од вас, иста не ја добивме и продолживте со седницата да тече како да ништо не се случило. Сметам дека е премногу сензитивен моментот, сметам дека не треба да се играме со вакви работи, посебно со оставки дадени од морална причина од страна на министерот и заменикот и владата и ние како законодавен дом да не учествуваме во циркусот кој што премиерот Заев решил да го прави во овој период. Затоа ние како пратеничка група, бидејќи не се почитуваат барањата на опозицијата, бидејќи не се почитува деловникот и уставот од страна на владата кои што се должни да ги испратат тие материјали до собранието веднаш во рокови утврдени со деловникот, како што сега дадени по основ на оставките, веднаш во моментот кога се депонирани, да бидат испратени до собранието. Тоа не е испочитувано, ќе продолжи да се игра со јавноста, ќе продолжи да се игра маркетиншки со граѓаните, а моментот не е за игра. Од таа причина ние како пратеничка група на денешната седница ќе го искажеме нашиот револт и нема да учествуваме за денес во расправата и утврдувањето на дневниот ред по точките на овој закон. Нема да прифатам, ама никакво обвинување на опозицијата за било какво обвинување дека ги кочиме процесите или одредени закони чекаат или треба да бидат во процедура, затоа што сметам дека првично, морално и безусловно требаше да биде констатација на оставките кои се дадени од морална причина. Уште еднаш да повторам, пратеничката група ја напушта денешната седница во текот на овој ден и нема да учествува во нејзиното продолжение за денес, а секое обвинување на база на опозицијата за било што нема да биде прифатливо од наша страна и ќе оди на ваше конто. Ви благодарам.